дел од страста која ме крева од Сабајле е танцовите движења поврзани со природните циклуси. Сме имале еден куп на церемонии во жетвите, празниците, поврзаности, процеси со природата, со дождовите, со сезоните. Тоа е еден цел фолклор кој што денеска е навидум изгубен, меѓутоа јас го чувствувам и го гледам сегде се нишките од тоа нешто присутни. Ми недостасува во секој од овие сегменти на нашето постоење малку да се доведе до сегашниот контекст. Тоа е еден процес од таа еволуција што ја нарекуваме на крајот прашањето кој сум и што сум јас, од каде доаѓам, каде одам и зошто. И одговорите на тие прашања, кои што не е едно прашање, мене ми даваат една смисла на животот и на моето постоење. И тоа е апсолутно нешто што сакам да го споделувам, ширам, поврзувам и да креираме заедница која што го живее тој дух. Храната е апсолутно неделив дел од тој процес. Чувството дека корелираме и не напојува и не нахранува храната енергетски и она нашето постоење го подхранува, нели, се вели си тоа што јадеш. Сведочејќи, нели, како тој цел процес се одвива, тој ланец на производство, на колку е тоа нехуман, колку е тоа не близок и колку е отстрането тој нејзин природен процес на природата да ствара, која постојано ствара и толку многу изобилие дава, и некако како да го злоупотребуваме и истицуваме на еден начин кој што нема никаква чувственост и сензибилитет во однос на тој некој си природен процес, еве. И тука мислам дека беше стожерот на тоа дека ни треба поинаква приказна. Добра земја во себе содржи тули, да кажам, од многу ентузијазам, верба, идеологија, визија, вредност, работни часови, љубов во една погенерална смисла. 3 жени основавме задруга, која што е првата задруга на потрошувачи во земјата и не направивме голем компромис, можам да речам воопшто со она во кое верувавме, со идеалот и со вредност. Тоа е некористење на пластика, минимизирање на еколошкиот оттисок на целиот ланец, на производство, транспорт, дистрибуција, пакување и конзумација на храна. Темата со идеалите е доста комплексна и интересна. Променливи се низ животот, дефинитивно. Меѓутоа, оно што го сведочам кај себе и го гледам кај повеќето од луѓето е дека се директно поврзани со чувството на лична моќ и самодоверба, која што произлегува од тоа да човекот е центриран во она што навистина е. А за да се пронајде што си навистина, наспроти она што ти е наметнато или условено од обкружувањето преку разните општествени условувања, да кажам, бара малку храброст, за да човек се внурне и мислам дека кога тоа центрирање ќе се поистовети со вредностите внатрешни, нели, дека не е ни многу тешко потоа да може некој да ги манифестира истите во надворешноста преку разен тип на активности. Се инспирирам од некои работи во окружувањето кои што едноставно мора да се сменат, се вон сите мои вредности и идеи како нештата треба да бидат. Покренувам една сила и моќ во себе, некогаш и проценувам колку е реално нештото да се смени и колку треба да се ангажираат други луѓе да се покрене заедницата во целост на темата. Денеска задругата се уште функционира, на што многу сум задоволна и среќна дека се надоврзавме со други луѓе кои што веруваат во истите вредности, а превземаа практично поставката како што беше и ентитетот се докажа дека има луѓе кои што го вреднуваат и го препознаваат и го поддржуваат. Заразно е позитивната енергија, вербата во промената, визијата,
е заразна. Сите го носиме во себе. Чувството и потребата да бидеме реализирани во она во кое веруваме. Таа позитивна енергија или мок треба да е поголема отколку таа укотвувачката, за да нештото се придвижи. Некој што знае да биде голем предизвик и лично да ме кутне или да кутне една идеја или некој проект. Меѓутоа е апсолутно возможно и мислам дека секој на индивидуално ниво е должен како лична хигиена да го гради, воспоставува и одржува стабилен односот со својата мок и со својот внатрешен ентузијазам и чувството и потребата и желбата за живост и живот и манифестација на истиот. Лесно може да го поминеме денот, месецот, годините во инертност и во онака маргините на нашето постоење и мислам дека е навистина греота и губиток на еден живот, за да наспроти тоа може многу повеќе и поинаку да се живее.